Добра ви вечер на сите. Добре дојдовте во уште еден подкаст. Вечева очекуваме дека ќе биде без лимит. Вечева повторно се дружите со мене и Зочко. Зоки, добро вечер. Баква, звездетина. Леле! Тој е Томори! Почна одма! Почна одма! Денеска, т.е. вечерва, имаме чест да угостиме Лела Рамковска. Лейла. Ти вечер. Лейла. Лейла. Да. Добро вечер. Супер изгледаш. Примивте. Ова прекрасно студио. Зоки, што ми фали на мојот студио? Ништо не фали, баш ме угомен. Ова е богато студио. Лела која влезе се шокира добавина. И се слуша, уживај. Се слуша? 100%. Тивка? Ако нешто е тивок некој, пишете у коментар, меѓутоа се слуша се како што треба. Што зборевме за студиото? Добро. Лела се шокирали како ви густари. Не, много е симпатично. Лела, сигурно те подсеки ова на студијата во Айден телевизија. Па биде да, младца го има духот. Духот сме ние. И Стефан. И ти. Супер, CSS. Читам да видам дали некој е тивол код нас. Пред да започнеме, секако дека сакаме да се заблагодариме на нашите спонзори Divian Casino, без кој што плата Зоки немаше да има овие два месеци. Реално, овој ништо не ми даа пари. Сега ќе почнем и од тука да зијам пари. И еве, ги прекрасните серуми пред нас од Natura Therapy, од новата колекција на Elixir, која што се вика I Am. Со Лела ќе си направиме муабет околу нив вечерва, меѓутоа и околу незиниот живот и верувам дека ќе имаме убав разговор. Ќе имаме убав разговор, искрен, тоа што може да некако... не знам, ева, помогнеме на некој начин, било како дали тоа, не знам, од здравствен или прашање околу убавина или околу сите тие искуства што сум ги имала, ќе гледам некако да споделам, да помогнам. Лела, јас преска те најавив на Инстаграм, ке мене дојдов многу пораки, дека си фактички најмалата керка на Вилија Рамковски, некогашниот магнат и газда на Айден телевизија. Ја те знам од бебе, буквално. Дури знам и сеќавам и кога бевме со Емил на екскурзија, кога ти се роди. Мислам дека беше... Ти си... Сега не откриваме колко години имаш, најбитно и јас сум млад. 24. Да, ама сеќавам дека Емил дојде во школа и рече имам сестричка. Тоа е твата сестра, моја многу добра другарка. Да се поздравиме, Емил. Сигурно не гледаш, Емил. Да ти кажам, искрено бев најтажен во животот кога се затвори Айден, кога она замена во затвор. И таа информација кога ја добив сум плачал цел ден. И после неколку години успеавме да доеме на контакт на Facebook. Она беше 7 години во затвор, така? И тие 7 години успеавме да се докомуницираме на Facebook. Сега можам тоа да го кажам дали јавно, помина тоа. И секогаш што ми давал поддршка и беше најтажат момент во мојот живот, затоа што Емил е една прекрасна личност. Некако многу потсеќа на татко ти. А тебе тутеживувавме малце по нежна принцеза, млада, убава, згодна, која доаѓаше во Айден, се те гледавме како се облечена. Тогаш возеше джип, еден убав црн, и викавме, еве, на Велена е малата кирка. Е, така, Стефан, ова е увертира, пошто кај праше на детството, ја да кажам. Али знаеш дека ова е најубавата најава и најпристојната да. Најава? Верувам. Јас имам почит кон семејството Ранковски, затоа што посебно кон Хеди, брат ти, затоа што ми го даде животот на тацна и јас успеа во тие колку години работе во Айден телевизија да бидам мега звездетина. Тоа не ми го даде никој, освен брат ти, татко ти и вие кој семејство. Thank you very much. Па да, секако, ама мислам без твојот квалитет и без твојата... Види, нема врска. Можеш да ја правиш таа работа. Да, ама сакам да кажам кога ќе се спојат таа дарба или талент и некој да ти даде Айден телевизија, да не се зезаме, беше како да работиш на CNN. Да. Е така. Да. Така тоа инаку, е да. Редко да ти го даде некој тој чекор, да ти го даде животот на дланка, да си направиш тоа што сакаш да го работиш, да бидеш среќен и при тоа да предонесуваш за шоу бизнесот во Македонија, кога што сега Стефан тоа го прави. Стефан е сега Айден телевизија. Да, Стефан е Айден. Он ке беше во Айден, или? Го бендисувате колик? Да, дефинитивно. Кима са некој late night show. Кима са... Не сега ќе ми беше Зоки уредник. И ќе трябваше да го слушам. Така да вака супер ми е. Знаеш, кога дојде во Айден да работам, Хеди ме пикна кај секретарката како се викаше жената, не знам што ни даваше плата. Знаеш, доле по тоа скалите.
Имаш турско име, сум заборел. И вика, стави го тук, како? Невин. Е, така, и вика, стави го, Зоран Василевски, уредник на забавниот дел. И аз си викам, ова е ненормално, шо ќе правиме тука, тоа луда куќа, нели, влези, излези, а не работа, тука телевизија, појма нема. И сега на сестрата на имал, викам, вака и вака, она вика, супер, топ, прифаќе. И така почна. Зоки си напри интервјура. Сакам да биде меѓа сакам само малку да... Сакам само малку да им кажам на гледачите која е успари Лейла Рамковска. Оно ти денеска си добар бизнесмен, слушам и баш ме кејф што заработите за Стефан. Знам дека вежбаш йога, држиш часови. Да. И така. И така. Та продолжи се. Ајде се. Вика, не се слуша Лела, Лела, чекате луѓе, не кажа ништо. Па Лела, од секогаш била тивка девојка. Дори се омажи тивко. Дори се разбира тивко. Си тивко не за во живот. Може да почнем од детството. Ајде, почне од детството, Лела. Каде ти беше? Кога свати дека си керка на богаташ? Сега. Жалам. Од детството што да откаде да почнам? Почни од кога свати дека си богата. Не веќе ќе до богатиот. Па, ретко се се родиш у богато семејство. Иначе, дали, не знам ли знаеш, он не знае 100%, мајка е таа што го направи бизнесот. Дали сум управо? Па добро, мајка ми е секако, знам како карактер, многу цврста. Почна со за цвекиња. Чили, мајка ми? Да. Не. Не? Бо нема во товарот на цвекера? Не. Ли јас сум гречка? Не. Меѓу тоа духовно, да, мислам и со незиниот карактер, дефинитивно има придонесено во целиот наш развој. Како поддршка на татка ми, така и мојата. Умаджиш мало. Бои ми ја 4/5. Ја бои ми ја број 10. Бевме карш. Бои ми ја 4/5. Ја во куќа, они живеа... Колосеум порано. Да, колосеум. Кулата живеа они, а ја живеа в кејчковото Блаки Мадриновци у куќа. Така да, не сме скопски деца. Вака приватно си зборевме со Лела за една приказна, која што ти си има случано како дете, која што те натерала да го напуштиш основното училиште. Можеш ли да ни ја кажеш и вака јавно? Го напуштиш кога? Види, искрено, мене нема натерала, сум била многу мала за тоа да го одлучам, меѓутоа, ето да речеме, као... се вида дека во тој момент не е добро да останам во тоа училиште, бидејќи децата, можам да кажам, во тоа време беа веројатно жртви на некој политички тренд во тој момент, кога се делеа луѓе на, не знам, албанци, турци, македонци, по вера, по националност. Баш беше тогаш актуелен. А која школа учиш ти? Која школа? Не знам јас како се вика, школата што е кај ГЕТ сега. Сакаш да кажеш? Мислам, таму сум била неколку... Сакаш да кажеш како таму беше мобинг? Одефно... Булинг. Не, нема во училиштото булинг. Нема во училиштото булинг, бев многу кратко. Сестрата ти никогаш не имаше со нас. Ние вака сме дружава. Тук, значи, да, јас бев многу... Одлично се дружавме со сите деца во Тонија. 4 кули се во Бојмеа. Супер се дружавме и кажам, тоа беше веројатно баш онака одраз на нешто што одеше во тој период на вести, нешто се случуваше, не сеќавам точно. Што се случи? Излегувам надвор и гледам на подот измеѓу зградите, нешто напишано, некој навредливи зборови во однос на националност и така. На муслиманството, да, препоставам. Да. Меѓутоа, ние после тоа продолживме да се дружиме, беше тоа као наш момент на слабост. Непромисленост во тој момент. Деца сме, така, значи 7-8 години, од каде знаат? Така е. Кога дали не си била тоаш? Па прво, не знам. Па тоа е од дома све. Да, и тоа помина. Значи тоа помина. Не знам зашто прашам ова што се случи, например, сега во Србија. Кој ќе кажеме деца, но гледаш што може да се случи со деца 3-14 години, бидејќи... Да, нешто од дома, не знам. Знаеш како ти може... Да, 8 години, 9... Мегутоа, сигурно, они не гледале вести и да имаат своје мислење за... Или кај деда ке знае да направи разлика во националност или вера? Така е. Како си го доживеала, тоа ме интересира тоаш? Ти оставила ли некоја плага? Па малце се разочарав, затоа што ние навистина супер се дружавме, немавме никаква подолба. До тој момент. Мислам, никој. Ма тоа е пак дома. И... Тоа дете што знае, што е муслиман, што е христијанин, што е турчин, што е албанец.
Да, како и да, помина тој период, ние продолживме да се дружиме со истите деца, дури ми се извинува, се разбравме и окей, тоа наставно. Те премести од школа? Ме преместија и јас сакав некако, после тоа не се чувствував дека... Ја не би се чувствував дека ми е окей да одам, не знам. Да? Па да, ця, мал си прво-второ отделение, не ти е... Прво отделение, не прво-второ, него прво отделение и не знам, се префали во турско училище. Добро, Зоки спомна како е да се биде кирка на богат човек, сега би го формулирал тоа. Колко е тешко, колко имаш притисок како дете, много ми интересира. Вопшто, мене дома прво, јас не сум ни правила некоја разлика на... Навистина не сме правила, не сум ја чувствувала таа разлика, така јас сум богата, а другите не се. Многу скромно ме... Не разделе некако моите. Оти си таков карактер ти? Па и таков, меѓутоа сите сме во фамилија. Значи, ние, ете, што све не се случи, не е ниту нешто, не знам, фала му на Господ, здрави сме, прави сме, психофизички, така да сме живеле некој, не знам, бесен живот, неверојатно би, потешко би го претрпале се тоа што ми се случи, така да не сум ја чувствувала таа, кажам повторно дека сум јас кирка на нешто на. Да. Добро, во тоа време, значи А1 телевизија Вили Рамковски беа number 1 во Македонија, тресеа, дрмеа, рушеа влади. Сега да не се заебаваме, бевте Керингтон. Бевме, можеби, меѓутоа тоа никогаш не беше дома. Степан, не знае кој си Керингтон. Имаше една серија Керингтонови. Која година била бе па, тоа, Зоки? Па кој ти не си бил нероден? Е па како може да знам јас што е сега тоа? Добро да ја става фактички што влезе. Духови јаме. Ајде, Димитар, полим. Да не наупутам. Заклучи. Чекај малце. Ајден, која година се отвара? Која не знам. Е, сега. Само знам која се мала сум била. Предпоставувам дека пред 91-ва не постојала Ајден. Така? Тоа беше првата телевизија. Прва приватна телевизија беше тоа. Ама по самостојање на Македонија, нели? Да. Да. Се сеќаваш на тој период? Прва приватна телевизија. Или беше много? Ема била, Лила била много мала. Ја сум малце со години. Ева Тамара Тодеска вика здраво. Хелло! Тамара, да ти кажам, искрено вчера те гледав кај Стефан. Ти си прекрасна личност и алалдата што не си поминала во животов. Извините, морам да ја кажам. И вчера ми делуваше многу тажна. И јас не сум делал никогаш така тажна и сакам да писпеме на кафе со тебе ми е мерак. Хвала ти. Срце си бе, Зоки. Иди бубичко, мати. Срце си бе, Зоки. Не така е доживав, стварно. Кога запознаш ти Лила? Кога се запознавате? Па Лила ти кажува, знам од дета, значи јас се дружев со Емел сестра и после тоа кога дојав во А1 се запознав со Хеди. Фактички Хеди, брати на Лила, ми приде на еден избор за убавина и ми рече ти ли се тој ЗВ, пошто така се потпишува во која работа во Вест. Такам да те купам да дојдеш во А1, ми треба некој за шоу бизнес во А1 телевизија. Ја у шок, дечково, нели Хеди фрајер, таков со мантил дотеран. И ми даде телефончето, ја му го достав мојот. После некој година ми се јави и се договорихме да во А1 телевизија и таму ја гледам Емел, ја гледам Лила. И така, моји луѓе, така. Почнавме, така се знаем. Ти како се сеќаваш на почетоците на еден твоите први денови таму, која беше твојата улога таму? Мојата улога беше таму да по ходниците се мафтам и учам се нешто. Ајде тука ова научи, ајде научи монтажа, ајде со новинарите, ајде оди на терен, ајде после тоа во... Не знам, секој некој дел и многу ми е драго тоа што ме... Татко ми, у тој момент мене ми било као... Страшно зошто морам све ова да го учам. Меѓутоа не сум викала не, сум верувала на неговото знаење, знае зошто тоа ми го прави да го гледам и да го учам и дефинитивно ми се исплати сега во овие години кога треба. Да, така. Нели приморам значи, сама да функционирам. Сите ни учат ме татко да он беше и е страшно интелигентен човек и можеш од него многу да научиш. Пред се не ни беше газда, него ни беше пријател. Баш се однесуваше кон нас, како со своји деца, ребе, да заборам, еднаш доаѓам во А1 телевизија и тогаш возев, ако се кажа, Peugeot 307 CC купе. Битно шо возел. Плаво. Плаво. Да, плаво, много така, беше јако, едно скопе, јас звездете на светот, мафташ од тераса. И доаѓам во А1, имав голем паркинг и некој ми отвара врата, ја го гледам,
Велија и сега гледа кога ми избрко драгото, кога знаеш што сум направил? И човекот ми вика, драго ми е што се дело нашиот тим. Е, тоа за мене беше најголем комплимент што сум го добил во живот. А немаше ништо како свој проект, своја емисија, не знам. Мене ме многу ми е симпатично што, нели, доаѓаш од ситуирано семејство и мене многу ме нервирало секогаш кога на децата им се дава слобода ради тој момент, кај тебе многу ми се свига што е толку мала, тебе твојот татко фактички те терал да работиш. Ама Лела беше не, значи Лена која ми вика сите, мислам новинари, вака сите приятели, новинари, морам да кажам, баш стварно бевме како некое семејство. И сите ми вика, ајде застани, седни да те снимаме нешто, мене ми беше тоа незамисливо да застанам пред камера. Да. Зашто? Многу ми делувало страшно. Беше во телевизијата бешумна. Така, да. Една убава, скромна девојка, како се звуки, што преше ка си влезе. Додека сестри беше директор на Айден. Да, си учам. Она е баш, Емел е карактерот на таткој, да се разберем. Така, авторитетна, да. Авторитетна, убава, згодна, висока, атрактивна и фетички беше фуфка од Емел, а мене Емел школска другарка, сме седели у клупа, ништо не ми можеш да разбираш. А Емел, што беше делот? Директор беше на маркетинг, не знам што беше, заборавам се веш. Беше еден директорите. Да, меѓу тоа не во телевизија, како што се сеќавам, беше во друг дел. Да, друг дел. Меѓу тоа, да, сега кој бода... Има поише фирми. Сега кој беше одговорно на фирма. Да. Али во таа нивна приказна, во Айден телевизија, еми Лила кога се согласи, Хиди имаше главна улога. Ако која се работеше за шоу бизнис, тоа е брати. Да. Значи Хиди беше шо ќе му текне, тоа мора да го напиш па се обесеш. Амам да. Треба да го напиш, ама имаше па, многу добро имаше осен... добри идеи. Да, имаше одлични идеи, се роди ексклузив, се роди фаци во тоа време. Све што се родија... повторуваше после тоа. Лила, ти како млава, значи те слуша, не те слуша, не знам, ти како најмала сестра тоест. Те слушаа нешто или си беше? Не, ние викавме најмалата, најубавата. Така е, викавме стварно. Ти си била фактички заштитена од сите, или? Па, да. На што се сеќаваш, не знам, имала некој моменти што ти текнуваш? Во Айден? Да. Па, ништо се сеќавам на тоа, дека сите ме гледаха најмало на тоа се сеќавам. Да. Нема што тука много нешто да правиш. Мегуто, навистина се трудев да впијам, да научам од секој некој сегмент нешто. Mm-hmm. Да, и тоа ми беше главно, главна улога мене фактички да учам. Да научиш, така. Бев мала, да. Добре, тројца вака може да студирам. Да вратим Айден. Значи, немаше само Айден, една фирма, Айден телевизија, они си има и Хедис маркети, си има и други бизнеси, сокови, ова, трговија, да, да. Трговија, да. Трговија, што ми кажал, милионери. Милионери. Некој наш клошар и ниско буџет. Со вакво студио, со не знам шо. Со вакво светла. Можеме ли да дадеме ваучери пред да ни кажа ајде, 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 кога даде Лейла првиот ваучер, ајде. Чекай, може ли вака, пред да дадеме ваучер, ја да ве замолам вас, дички, не знам ти зоки са колку тебе ти значува, меѓутоа уште 104 има до 80.000. Ако има 80.000, ја на зоки му купам мајца од Nike. Не сакам ваква, Адидас. Мајца Adidas, ако ставите subscribe, до 80.000 го стигнеме вечер, ва јас го частам зоки мајца скупичка. И ајде да дадеме ваучери сега. Лела, ти ќе кажеш стоп. Го даде. Што да како да правам? Па, дам пинкалце, дай ми да ми пинкало. Шо направиш? Ајде, сите пишувате ваучер, нешто таму што сакате да пишувате, за да ви се даде ваучер од 1000 денари во Divien. Ти ќе ни кажеш стоп. Ајде побрзо, поише коментари сакаме. Поише коментари, брзо, ајде, брзо, брзо активирајте се. Па доста коментари има. Па чекај, ти што мислиш? Ајде почитаме некој, сакам да. Заспани се нашите гледачи. Сеа ќе ги разбудиме. После 12 се повеќе. Зоке многу сериозна емисија, не почна у живот. Кажи стоп. Да кажам? Да. 1, 2, 3, стоп. Добро, кој од овие? Треба да бирам? Бирај. Ива. Ајде, Ива Маринковиќ. Ива. Ова девојка не ви доби приходниот пат? Не знам. Ја мислам дека да. Мори да... Незина среќа. Срцка. Ово. Зоки имаш донација, со колку пари? Никој не ги научи во овие ЦХВ шо се Франци или се у пичку матерно. Еве, купи му Версаче, тој плави од најевтиниот. Емиле дарче за Ива од Divien. Ајде, брзо вучери. Елеонора? Елеонора А.
пиши. Елеонората, молам, пиши ни презиме. А, мора и целото презиме. И ајде уште еден да оделиме. Елеонора. Ајде, кажи стоп. Ајде, стоп. А, нека каже како се призива девојката на... Давид Костовски. Давид Костовски 3. Пауза. Давид Костовски, така? Давид Костовски 3, да. Браво. Тоа е тоа. Ангеловска Елеонора пиши таму. Еве, 79901, уште 99, ако има дечки слайма 80.000. Како рече мала? Ангел? Пишува... А, таму ги пишуваш. Ангеловска. Ангеловска, да. Каде студираше, Лела? Во Истанбул. И зошто баш Истанбул? А, па сестра ми живееше тогаш таму. Добро бе, не знам си прашувам си време муабет. Сестра ми живееше таму, имал 10 години, така беше најпрактично, мислам, нај нешто приближно ми беше на... На мене графички дизајн сакав да студирам, тој период немаше нешто кај нас многу избор за тоа и така да отидов во Истанбул. Немаше? Немаше. Сега има избор за тоа? Сега има, да. Како го доживеа Истанбул? Прекрасен беше Истанбул, сега малце погужва и не знам. Меѓутоа тоаш беше навистина, не знам, мене се уште ми еден од поубавите градови. Многу шетање, многу убави места за искачање. Кога да. Си студент, кога си студент, така да. Ја одам во недела пред. Убаво ми беше, многу, многу убави сеќавања има тоа. Ти се заљубила во Истанбул? Посто, посто. Малце. Си имала дечко и само? Да. Не, нешто кратко, да. Да? Да. Ама не, повеќе памтам Истанбул со другарки, друштво и цело тоа шетање него. Има убави турци што ти на тера. Ти од искуствени кажуваш вака. Како и да е бито убави луѓе, убав народ се они? Е, викаат, чим Лела е керка на Хеди, не е керка на Хеди, туку сестра, основач од најан, тука значи ке нема женски прашања од страна на Зоки. Женски прашања? Жешки, жешки. Прво, Лела не е пејачка, не е старлета, не е манекенка и секогаш треба да ги почитувате луѓето според тоа кој има професијата. Она е бизнесмен, убава дама и глупа е да ја прашам, јас кога пропатам имала секс, не е окей. Але ка те прашам? Работа глупа ема да не каже никога си имала тоа процес. Не, јас само знам дека Лила кога се омажи, смеам да спомнам. Слободно ништо не е таму тема. Имаш страф од Лила? Не, имам почит. Ти се плашиш од Лила? Почит имам код некоја делка, кај што јас сум губада лево. Извини се. Ме сска за джаве. Ја гледам на зубарим, да. Еве го викаа тоа, идемо. Ама чекај маце, нели се ти беше тој што ми викаше дека да, не смееш да ги штедиш пријателите? Да. Ние тоа што прашаш, како беше муаведот за секс? Нели не е табу тема? Зошто да. Се? Не, тоа не почитам. Не кажа бе дека Лила кај штедам. Јас само сакам да кажам дека односот кон неја не може да не биде. Не ја доживам така да кажам кури пичка. Разбираш? На нив им кажу. Е, се, Лила кога се омажи имаше многу наставни страници у Македонија, е здрва Македонија, бидејќи имавме две богати семејства кои се сплотија, тоа се Лила од Айден телевизија и Сефер Цановски од факултетите. Значи, тоа беше сите наставни како шаа секам беа Белија ја даде керката на фон. Најмалата керка. И тоа беше за нас сензација. Се пишуваше за нив, се ги слика папараци, така беше. Така, значи беа во медиуми цело време, знаеш, беше интересно, пошто ние... Ти беше тебе интересно за? Па сигурно... Не го доживувам, нешто како посебно, не знам. А, веројатно тоа, нели, кој разговаравме, ти кажав, од мала ја, ние цело време бевме нешто некако вака така, актуелни, дали ја успа, дали главно, дали вака, дали така. И дури, знаеш, ако ние навивавме, дали, после свадбата на Лейла, фон беше цело време најден, дали, у логото, па не знам, реклами, на вести, утренска, у ВЦ, ваму, таму. И поравме да го почитуваме и Зетот, еве да го поздравиме Сефер, мене ми е драг пријател, не сум го видел одамна, сега скоро беше во Микаса, дака се поздравивме. Ама ти кажам искрено, Лела, ја мислам дека ти многу се раздубаве после разводот. Дали сум прав? Чеки да ни кажа. Ова сигурно од фонда да се.
Ајде, гајдата на фонда донира за 500 евро. Зоки, имаш поздрав од Дубај. Ја ова стварно не знам што. Кој е од Дубај? Апка Камофо. Прати неко динер, бре. Како беше она? Хабиби, камто Дубај? Еве, вика, Лела е пример за сите. Не е секако старлета, ама е бомба за тие пластични старлети. Па бомба е. Зашто има тука срце? Зоки, да ти одговорам. Значи, може би тоа така се... може би тоа така изгледа од страна, меѓутоа јас не беше тоа само разводот, туку цела трагедија што ни се случи и све. Да. И етот нели развод, нормална работа, што едноставно не да, функционираш, заедно се разведуваш, све тоа ми се собрало, а јас си најдов едноставно излез со сите тие проблеми, се свртив кон себе. Да, и тој беше тој момент, Значи не било дека изгледам подобро за тоа што сум се развела, туку за тоа што се цитат тие проблеми заедно, за тоа што во исто време ми се случува. Јас се пронајдов излаз преку буквално вртење кон себе и буквално малце се од тој еден период и се оттргнав од све. И се свртев кон себе, да се ојачам, да можам да застанам на своји нозе и потоа си се вратив. И кога се вратив назад со све оно што го правам, изгледав како ева од разводот е разубавана, така да не е така. Само те прашам од твоја гледна точка, бидејќи си многу млада омажена, што е подобро за една млада девојка да созрее, да почека или Ја воопшто не сакам за тоа. Полошо е во денешно време премногу гледам дека премногу размислуваат на ета. Не сум доволно ова, не работам, не ова. Премногу гледат на материјални работи и него пратат на што им кажува срцето или во тој или едноставно спонтаност веќе нема во младите тоа го гледам, чекувам се поудрам. Значи ми ја ништо што ми се случило и што сум направила дете на 24 години и уште едно дете што сум се омажила и све тоа не сакам. Воопшто и баш сум среќна што сум го направила. Знаеш како, ти во тој период беше убава, млада, популярна и керка на богаташ. Ти имаше мал милион, јас се клада мал милион одварачи. Како тоа освои Сефар? Оф, како му сви сефер, па не знам сега, не се сеќавам. Не се комуницирате? Најнормално се запознаваш, да има некаква нешто хемија, па нели. Кај се запознаваш? Ти фактички беше газдарица на фон. Да не се лажеме, нели? Па не беше. Сум била газдарица на фон. Па добра, ама таква титула имаш. Имате две деца, да не се комуницираш со него? Најнормално, да. Да? Да. Супер се функционираме. Нема никаков проблем. Може би подобро функционираш од како ќе се разведеш затоа што како беше? Подобро добар развод него лош брак. Па не, меѓутоа многу е важно на кој начин се разведуваш, како е разводот на мирен, спогодбен начин, полесно е управувањето и за двајцата. Не морите тоа. Па да прашам. Во закони следуваш. Чи кога сега да побидам? Не сум лапнала никакви милиони. Побидам 30 минути. Па стварно да беше на запад, така му се береше пола фон ке беше неизен. Па реално мажна да богаташ. Видам, а јас искрено многу пина која да живам Лела и... Море, ја да бев цифра ке го сфоголев. Ја, види, во животот, кога си керка на човек кој што има пари, има две страни, или си разгалена, размазена и само мислиш на парите, или прераснаш во една воспитана девојка за која што јас така доживувам Лела, која што се цени себе си и си знае. И затоа не е се у парите у живот. Меѓутоа, са ова моментот што го спомнам материјалното, дали, пред да се земат. Пример, ти тој проблем може би си го немала, па не си размислала така. Меѓутоа, моје лично мислење е дека за да оформиш семејство или една заедница е подобро да си предходно, не зборам ја финансиски многу богат, меѓутоа да си го имаш пронајдено патот, за потоа да не ти биде тоа проблем. Види, ако ти го имаш пронајдено патот, мислам, таа, да чекаш да го пронајдеш патот, може да ти отиде цел живот. Ако, затоа што секој го гледа тој аспект што му фали во животот, како некоја фалинка, некоја делче што фали, за ако го достигне, ќе биде спремен да направи фамилија.
Можеби ние сме биле финансиски се окей, ама ни милион работи можело да најдаме, чекај, ние сме проживеани, чекај мацу да проживеам, сум можела да, така, он да. Бил млад, јас сум била млада, сме можела да речеме, чекај, млади сме, ние уште живот да. Има пред нас, слобода сакам, значи има милион аспекти што ќе би чекал да ги постигнеш за да бидеш спремен за фамилија. Потребна ли е жртва? Ова е многу интересно, те препознавате како кумата на Тамара, тој е ска. Сварно си кума? Јас скоро заборав дека е кума. Не знаеш? Да, ја и Сефера бевме. Е, мари. Тамара знае каде. Право за тие што знае дека Лейла е кума на Тамара. Сварно? Да. Виж, не сум знаел човече. Па ти, тетка да не знаеш ништо, не ми се верува, па ја не знам. Потребно ли е да има жртва во тој момент од еден од... мажот или од жената? Па не би го рекла тоа жртва, колку што едноставно си правиш избор на што ти е поважно. Тебе ти беа во момент децата? Би требало, да, секогаш децата. Во све. Да. Да, абсолютно. А шо мислиш за кариера, дали тоа влие? Чисто ти ги поставам прашањава, како... Шо мислиш? Еве, млада, раѓаш деца, ама во тој момент мораш да посветиш неколку години на нив, а кариерата ја тргаш па на страна. Од тој аспект ти па, те види, пашу... две години, година и пол, две години во животот не се ништо, дека ти во тие година и пол или две ќе изгубиш, не знам каква кариера, а ќе добиеш многу што, еве, да можеш да им се посветиш. Од друга страна, па, ако си човек кој што... е здраво амбициозен и вреден на децата, им пренесуваш многу добар пример. Јас со децата функционирам буквално како партнери. Мислам, они ми се деца, а мене ми се и партнери. Јас со нив разговарам, имам работа сега, мора да ме ставите дома, сум работела йога, корона, во соба идам, ке седите мирни, мали биле, сами сме живееле и така натака. И они све тоа го разбираат, меѓутоа не затоа што јас не сум можела да имам помош, него да. Сум сакала да сватат дека е многу важно да не се наслонуваат на тоа татко ми има пари, не знам што имам, да. Не. Значи да. Дека мора од мали да се навикнат на да го имаат тоа чувство, не дисциплина, да го имаат тоа чувство да сакаат да работат. Јас кај ја земам керка ми ја земам на часови, не дека она мене 100% вака, мисля како татко ми што ме земал на работа, не дека она ме 100% вака ме гледа што права, меѓутоа знам дека негде и влегува тоа во некоја подсвест. 10 години. 10. И знам дека тоа ќе им се пренесе, сакале некеле, но само тоа го гледаат, секој да, дневно го гледаат. Не треба... Пајат коментари дека се преубава. Гледаш кој е, тоа е ова што се случи, па ќе кажам во Србија, колку е битно на тие години пред тинеджерски, пубертетски години, па и тинеджерските, поддршката од родителите, муабетот и односот со нив. Знаеш, денојо нели се обвинуваат телевизија, емисии, филмови, не знам што све не, а реалноста е таа дека доколку родителот посвети време на своето дете, разговара со него за секој проблем, детето ќе созре во вистински човек. Шо мислиш, дали еве дигитализацијата може да влие на воспитување на дете доколку родителот е посветен 100% на него? Јас не верувам во 100% контрола, дека е во нас контролата на кај другиот. Не можеш ти да контролираш, макар и своје дете било, да контролираш 100% во што тоа ќе израсне. Меѓутоа, можеш да пробаш едноставно да го насочиш, да му влиеш. Меѓутоа, пак ние си сите си се раѓаме со некој карактер, нешто во себе. Што не може да се влие. Така да, ако зборуваме колку влијание имаат, што ме праша? Дали може да се... Дали би влијанието социјалните мрежи би било толку лошо, доколку родителот е 100% посветен на него? На детето. Затоа што знаеш, ако еве да се надоврзам на тоа што го кажам, пример, ако имам јас однос со мојот син и со своето дете искрен, чесен, посветен,
кога ќе гледа криминален филм, ја викам и супер да го изгледа криминалниот филм, меѓутоа да ја сфати по раката дека така не треба, а не да каже еј топ, види го, ово е многу јак, јас ќе го правам исто. Значи не може да спориме дека има разлика кај деца кои што имаат родители кои што се присутни. Не е важно колку саати. Може би ја по цел ден не сум дома, ми работам едно друго, меѓутоа кој сум со нив, па макар и тоа било пола саат, јас сум присутна тука и гледам да видам, што пробам да ќе ја прашам. Едно-две прашања се доволни за да видиш што, знаеш, да си во тек што му се случува да, на твоето дете. Да. А социјалните мрежи, све тоа што го гледат на интернет, сите сме тоа са. Нема некој има, некој нема. Да. Меѓутоа кој како го примам, тоа не само за деца, него и за нас возрасни, за стари луѓе, исто точно. Тоа е. Значи како е алгоритмот? Ти излегува тоа што го следиш, ти да. Излегува се повеќе. Така е, точно. Ја мислам еден ваква малава на Стефан ќе го упуца. Зошто? Па не знам. Така предизлегува. Марта като тупа. Зошто јас сум баш окей човек? Шо ми фали, бе? Ме не може мене да ме закачат. Така. Ера не ја почитуваш. Един коментар дека си бил крив за масакр, ти замисли. Ти бил гостин, овој голубовеч. Па не. Па луѓето се ненормални психопати, болесници. Еве ја играв Counter-Strike цело детство. И јас гледав филмови. Значи, тоа дете е монстру, меѓутоа темата паш... Еве, чите. А ова е на Твитер. 50 дена Стефан Лазаров снимаше емисија со Кристијан Голубовиќ каде објаснува како убивал, сечел, колел и тепал по Германија сплави и затвори. Емисијата објавена на Јутуб има над 100.000 прегледи во Македонија и Србија. Зошто се чудите како дојде до овие два масакри? Е, по ова го зборам. Значи, проблемот е во тоа што, знаеш, дома се тепаат, пцујат, исфрустрирани се, не обрнуваат внимание на своите деца, тие деца после уште поисфрустрирани се поради тоа што немаат внимание од своите. Стефан Лазаров има на нив крив заради тоа што го викнал. Па треба да има такви емисии и треба да слушаме такви искуства за да се излече поука дека тоа не треба да се прави. Мене Голубович многу ме одвртен. Мислам дека пола што го кажа лаж. Ама нема врска. Уредо, ама он даде порака и кажа дека тоа не треба да се прави и да има можност да се врати времето дека никогаш повторно не би го правил. И што ке беше од министер, бајте будалетина. Во секој случај, мислам, сакам да направам малце муабети околу Ајден, тоа што се случи, како го доживеа, затоа среќа во несреќа, ако може да се нарече среќа, ти си единствената од твојата фамилија која што во тој момент беше на слобода. Како го доживеа тоа, како беше? Ти се разбира фамилијата. Како да го доживе? Како да го доживееш? Значи, тоа било шок. Не знам, веројатно, може тие неколку дена застанале за мене. Не знам, не се ни сеќавам, искрено да ви кажам. Дели оно одбрамен систем што си го има човек, кој му заслучува некој момент на трагедија и шок, се исклучуваш и не си баш присутен. Меѓутоа, кога помина тој шокот, прво цело време живееш во надеж дека нели многу скоро ќе помине све. Помине, да. Дека не е реално во што се случува. И потоа човек полека едноставно се наоѓа начин и решение и спас во секој дневие. Си Тебе бара... таа вечер во Кенев дома на горе на Водно. Дошла около 10 специални коли, специалци, да ги јапсат сите. Ке вас? Може да мислиш кој најголем криминалци ова во која е би на наш. Така не ела? На Панталемон 10 борбени коли. Ко мислиш дека не е тука, не знам, на војска. Е, тоа мислиш 10. Добро, тоа беше шоу. Па, шоу, ама е шок за вас. Тоа беше шоу. Не ти седно ти биде да ти влезе дома 10 такви борбени коли. А не зезе, тоа е баш стрес, реално. Ја би го доживел како така стрес. Така беше? Така било, јас живеев во Злокуќани. А не беше ти там? Не беше таму, меѓутоа и да, и од таму и ода возила се тоа. Како и да. Значи, тоа е. Се случи, помина. Баш. Господин Димитар, ке сакат ли да реагирате? Ако не ви е проблем вака чисто. Не пука не дека. Па изгледа така пука и изгледа решетира тука, не знам што прави. Да не го робле Димитар. Поздравајте го кој шија да мислам во секој случај.
Мислам, нема поента враќање на враќање на... Да, да, да. На... Ма, знаеш, за јавността ќе остане тоа секојаш како една дамка, затворија една безвезна убава телевизија. Да, тоа, меѓутоа, повторно ќе кажам, да, се затвори нешто што не се не повтори. Да. Што до ден денес се прашува дали ќе се отвори ајде. Да. Се верувавме дека веле кој искочи од затвор дека ќе отвори пак. Да, што се случи со тоа? Веле имаше еден период и билборди ајде излегоа па. Не, тие беа билборди се за ајде VIP да, искористија реклама. Искористија реклама. Ајде без лечишта. На гробот на ајде. Ништо не се случи, татко ми е, си ја живе својата 77 година. Маша. Без здрав и жив. А единствен човек кој што би можел да ја врати Ајлан, тоа е татко ми, меѓутоа татко ми си е повлечен, си живе здрав живот. Тоа е нормално. Ние сите си најдовме друг пат и тоа е тоа, не ни гледаме поента некакво отварање на Ајден пак. На телевизија тука во Македонија затоа што после Ајден реалноста е дека квалитетот не само што не се постигна, на еден туку отида и во надолна линија. Така е. И гледаност и се вака реални. Да. Ако бидаме, не се повтори едноставно тоа. Не се повтори, да. То ден денес затоа што... Ова да го продаваш празно, ќе го продаваме. Е ова да го продаваш празно, вода. Меѓутоа зошто? Затоа што беше народна телевизија и Ајден имаше довер во страна на граѓаните. Така е. Иначе се казва што би продавал некој, ако нема доверба по страна тој што го гледа така. Некој сме одели на фестивали и пеачиве, пример, имавме нели онакви акредитации со Ајден телевизија и нашата слика, и овако кога те погледна, секам Биби Дол, вака ме погледна, Ајден телевизија дојди, знаеш, одма ти даваат интервју. Ја сака Ајден, зашто знае дека многу... Ја сака Ајден, затоа што и Ајден ги сакаше повторно. Тоа е оба страна. Ајден ги сакаше луѓето, го сакаше народот. Гледаш како да даде тоа што му е потребно на народот. И тоа се враќаше назад. Да. Види, до степен Ајден беше била толку мог, мислам. Јас, колку сум имал тогаш години? 10 години сум имал кога беше... 2010-2011 кој се затвараше, беше толку мокен што луѓето после затварањето на еден престана да гледа телевизија. Да, ја не гледам телевизија. Значи младите... Само не имам памет, се гледам дома и Discovery, ниво нямам намера. Младите Назаров подкасти без лимит. Младите, обшто веќе луѓето во Македонија не да тоа. Ти кажа на Лила што ми напри Стефан со подкастот. Пример, тие генерации, што вика он тогаш биле 10 години, 11, не ме знаат, нели, телевизиски, ама сега ме знаат преку подкастот. Не можам да искачам од кола, тука имам школа, кај мене Лазо Ангеловски, се паркирам баш тука на паркингот, абе, деца еден куп трча да јад звезд детина. Стефан, тоа е тоа. Срцката врати по живот. Да, реално. А ти тука студио... Некив ја телевизија, после Ајден некив. Ке боке шо бе последно и толку. Ама беше там мал... Времењата се сменети и дури сега да направат повтор на еден, јас не верувам дека ќе може да се постигне тој успех заради дигитализацијата. Па сега е некој друго време. Луѓето... Та не тискара, бе, чето. Тискара? Па ставе, да е. Во денешно време, мислам, сигурно ќе беше мокена ипак. Меѓутоа, реалноста е дека телевизиите веќе се менуваат и стануваат политичко-информативен медиум, затоа што забавната содржина и на Инстаграм, и нема забавна на Ютуб. Да, меѓутоа, може би тој процес мала се убрза кај нас. Да. Со затварање на еден. Што правеше по затварањето на еден? Што правев? Не знам, син ми беше тогаш 2 години, секако со него, потоа... Малце прво повторно се вратам на работа во фон, меѓутоа не бе, мислам не се промена, едноставно не беше тоа, па потоа дојде Кая, едно дете, друго дете и потоа нели се случи јогата и од таму тргна веќе. Јако те гледам на јогата, јас дури се чудам како не се кршиш. Вака си ги гледал видеата? Сам ги гледал. Лила, тоа нема шанси да го направам. Дома сум пробал. Не го пробувам, ке се укочам. Јога е многу тешко. Тешко е, не ли тешко? Не, многу тешко, не е многу тешко. Може ги се смејат се многу луѓе, јас знам бар пошо вежувам теретана, а теретаната и те гоите те прават крут. Ма тоа е друго. Тоа сум пробал, те... Не. Си пробал?
Сум пробал, си пробал йога. Лаже бре, проба. Ајде бе, ме лупа. Што си пробал од йога? Ми дале да се стегнуа. Знаеш која поза? Е, вака седиш, вака ти се нозете, ага. И вака и те шират и треба биеш искрен со гръбот. Па ке те шират. Па еве, си стоиш. Да, стоиш 20 секунди, почија те боли овде, овде. Еден месец. Ода може да стоиш жива цел. Значи сум пробал. И ми не ми веруваат, виж дека дека лажа. Не ми веруваа поза. Како се рекеш од тие цело тело? Ето, амаш ми се тука. Од кај ти со јогу животот? Како? Од кај ти со јогу животот? Сега во животот? Од кај? Никаде ги има секси глас. Па Лила е цела секси, ако не знае. Од каде почнав со јогата? Значи, класика, како и сите луѓе, мислам, сите што би одела на снимање, ќе се најде некој дискус, некој спондилоза, некоја ваква, некоја такво искривување, нормално, од погрешно седење и стоење. И тоа, кога си го собираш, собираш и не си физички активен, значи, едноставно ќе ти се удри од глава. Да. Мене ми се удри од глава, така што... почнаа ми се појавуваат вртоглавици константни, а тоа е од немање проток на кислород од сите тие, дели, значи пршлените не се како што треба, не се во своја нормална позиција. Терапија едно друго, меѓутоа терапијата не се решение, значи тоа можеш да одиш ти на терапија, после тоа после извесен период повторно ќе се врати истите проблеми. И да, не знам тогаш кој ме посоветува од кој од... Ја поздравувам, не знам, беше една жена, докторка. Ми рече, продолжи си дома, под кога заврши со терапијата, продолжи дома со некои лесни йога вежби. Така почнав со онлайн да си, значи во тоа време, кога било ова пред 10 години, кај нас не постоеле уште онлайн програми. И аз така на YouTube некој... не знам, видеа наоѓав, малце по малце, 5 минути, 10 минути, почнам да се чувствуваш убаво, почнам тоа да го се почесто и почесто да го правам и така. Знаеш ли што би текло? Навлегувам во јоката, не знам. Зоки, значи пишете сега вие у коментар. Да снимаме видео, предизвик, йога со Незе, оно нас да ни покажам, ама и ти. Али да се облечем во хеланки. Он сигурно нема проблем. Ја кручам хеланги. А ти ке се облечеш хеланги. И маечка до пупак. Може ли да го направим тоа? И танга. Значи, пишете дали маечка до пупак. Добра. До пупак и танга. Танги сега су смут, такви работи. А, мора, ке земе значи, со циркони. Вие се хеланги. Хеланги постојат, ја имам хеланги Найк, например, кои што се уз нозе, како се не се уз тело. И тоа се хеланги за мажи постојат. Што женски хеланки? Ема за, не се хеланки. Земја од сестра ти. Денес ке роден, не дели? Еј, да, среќа роден. Среќа роден. Вчера беше, вчера беше 4 мај, беше роден ден, да здрави жива сестра. Еве поклон че. Да здрави жива. Не бил гакио трико. Шо е трико? Оно е трико, што се закопчал и го нозе. Боди. Боди. Тоа е без хеланки. Без хеланки. Лазаров со кроп да е, значи го прави ова, готово. Значи ти у ствари у тоа време веќе почнуваш да размислуваш, тоа е човек кога е воспитан од еден, секогаш е пред времето. Да, па нормално. Да. А почнам веќе, значи ти професионално тогаш да се бавиш? Или си почнал како не, за не, себе? Не, све се случи, едноставно, ја наистина верувам во тоа, како ти се редат коцките, само да можеш да ги видиш дека ти се редат коцките и да одиш по тој пат која гледаш дека ти се отвара можност. Додека јас веќе бев навлезена, не знам, неколку месеци, се отвори прв пат кај нас можност обука по еден тип на йога, малце по-модерн, нема да речам, кај нас не постоеш от тогаш за штанга. Ети го е балет. Така да се отвори можност за обука, да скратам, знам дека ти е досадно за ке мавата. Не, ми дава 100 евра да направам шпага. Не, ме слуша, не. Те слушам се. Шо кажа? Збореше за часовите по йога. Ми дава 100 евра, тоа ме заинтересува, 100 евра да направам шпага. Ајде. Сакаш да се укочам овде? Ајде, пробај. Ја ке давам 100 евра да не ја направам. Може да речеме обид за шпага. Обид можам, али така да се начепам, не. Ке да слуша били сега нашата постигалива. Ништо тренов на обука, по обука ми се отвори можност да држам веднаш часови во парк. Тогаш ги правиш на отворено, така? Не, веднаш си отвора студио и така. Ама не, ги правиш на отворено. Како на отворено? Не во студио, не во надбор? Не, во студио. Студио? Да.
Там дека едно време ти беше во овој хотел. Во Бебо Парк, Бебо Хилтон. Хилтон, да. Бе во едно од најубавите, мислам, не едно, некој во најубавите места во Скопје сум држала часови. Тогаш така одав од место на место и ми беше супер. А седека сум те следал, гледаш, знам. Си ме следал. Значи пишете на Инстаграм Лела Рамковска, а Лейла Рамковска. Зборуваме како ја кажам јас. Лела. Е, Лейла ја кажам да пол да чува. Значи го има најста. Лейла. Не. Пуште ја срцка да дреме се за успа. Која ве дреме копирајт ќе ме батали. Ај спе. Лейла. Испе ајде. Е, па, која Лейла? Ајде пе. Многу Лейла има многу песни. Вај од овој бе од Белодугме. Не, копирајт ќе има видеото. Од Белодугме. Ќе ми кажеш после срцка плати ми плата. Не знам. Кажи ја ве Лейла. Лейла. Како иде? Па не ја знам. Песната. Ама не ја знам. Ја знам како песна, ама не ми тиктува се ајме сецка. Не, е Лейла Селма е. Мистерка една. Ама имаш, не би имаше. Имаше Лейла од Белодугма? Нема вез. Лейла. Пишете сите, фоловнете на Инстаграм Лейла Рамковска. Нема поле по квалитетни слики и видеа, не, немам видено у држава. Факт. Хара Мата Хари. Не знам, клапа. Да. Е, так, е, па таа е песната. Харијам па не било дума. Па не за збуни ставиш. А, она, Лейла. Е, так. Може ли да дадем повторно го учат, че јајде? Не може. Не. Чекай да ја писаме песната. Кад би могла ти друг... Аха, така. Има копирајт. А на Евровизија бил. Е, бе на Евровизија. Копирајт кај кима. Супирај. Ти му кажаш копирајт кима на видеото. А што е тук копирајт? Може да ти го блокираат видеото ако сака, затоа што им користиш нивна содржина. Ќе има копирајт страйк. Чест да не слушате како и после целиот подкаст може да го снемам. Ајде сери дај го бак. Ајде давајте вучери да дајме. Давајте да даваме вучери. Да ви даде Стефан. Ајде брзо вучери и плюс ставете subscribe уште 90 subscribers. Значи Бог да чуе. Еј, знаеш што направи? Чекај бре, шпа ми ова. Ненормално. Што ќе направи? Ако стисна таму тоа што бараш ти, им дам ваучер. Ајде, subscribe за да ви даеме ваучер. Ако не... 90 ваучери по 1000 денари ги даеме од... Читај коментари. Ајде, брзо, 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 јас ќе изберам. Сега, пишувајте, ајде, брзо. Не читам, не знам, не сте ми активни нешто многу денес, ајде. Еве, сакам бокал, вика. Бокал вчера добивте од курса. Агнеса Ордановска напишала дека после долго време премногу убава тројка во... Кадар. После долго време. Фала срцка, ке да ја една баква после твоето убаво лице. Сакаш да кажеш после твоето гостување нешто? Ајде, Виолета Трифунова. Виолета Трифунова. Виолета Трифунова добива? Шо добива? Тебе. Ваучер од... Лета... Каква тетка, ој звуки. Добра. Ајде, заборави да пишеме до декомпютери. Ајде, Тијана Блажевска. Доста се два, после да ја ајде. Добра. Тијана Блажевска. И тоа е тоа. Фала ви за скайперите што ги ставите, ја муште се души 80. Ставила? Зоки 3 години не можам 80 гледи да качам. И? Па много е тешко. А, па не се фер, значи ти ошо гледаш. Па клошари што ниско буџет не бајте. Тешко е. Не, ама... Некој напиша дека сум бренд, па Бога ми сум бренд, будало и ти ни. Кој вежба поиш од држава, според теја йога? Може ли жени? Може, па ја па сеќа мажи. Можеш да погодиш жени, оттргајќи од себе. Така? Айде да дигнеме свеста за мажите. Лейла Митова, Лейла преубава си. Да дигнеме свеста за мажите да почнат йога со тоа што јас и Зоги ќе се активираме. Па ајде кажеме, јас ајде, би сакала да подигнам свеста. Зошто не вежбаш, не си пробал йога, немој да лажаш. Зошто те викнав на те викнав на добро ти си ке тебе не сум никад не би дошол. Зошто? Малце пуши. Еве сакам да прашам зошто? Од каде е йогата? Што е йогата? Добра тема е ова. Чекај. А па стварно интересно. Зошто? Еве ја ќе ти кажам. Тука нека збори да ми чита. Значи йогата прво и основно не се дели на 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 тоа кој смее да ја вирка фитнеса дали се дели. Мислам, ја не знам зошто, не знам зошто само према јогата има волку предрасуди. Има предрасуди, ви... сакаш да кажеш? Апсолутно има предрасуди. Зашто? Зашто према нешто дека друго нема? Спорт? Зошто према некој друга дисциплина, еве спорт што и да е, нема вакви предрасуди. Према јогата на вистина сме како да, како да е нешто вака, не знам некој третираат како да е вера.
Некои третираат како да е само за млади. Други третираат според тежина, колкави се, какви се. Па не знам, пол. Значи, од каде да видиш има дискриминација на йогата? И е многу погрешно. Многу погрешно. Йогата е пред се, нека само да го анализираме физичкиот момент, дека ќе се истекнеш, ќе се чувствуваш подобро во телото, ќе имаш помаца болки. Прво и основно. Второ, ќе научиш да дишеш. Не е медитација. Значи, има различни типови на... Не, и... Значи, тоа што го гледаме на социјални мрежи... Не сте сериозни. Тоа што го гледаме на социјални мрежи... Здраво било ви. Ние сме 20. Ето затоа мажите не вежбаат йога. Ради овие бајца. Ради овие бајца. Да. Не, се шалам се. Одме медитирате. Се зезам. Шо е йога? Не ви објаснам. Како е... Карактеризираме йогата. Се напла готово и го направивте бизнес. Не, види, убава тема е, јас ќе ти кажам сега. Машко, оди во тератана за да има изглед. Реалноста е дека треба да одиме за здравје и за сето, меѓутоа поентата секогаш на човекот кој што почна да вежба, односно маш, е за изглед. Йогата е најдобра и треба да ја правиш за здравје, меѓутоа йогата па ти помага во изгледот. Затоа што ти ги прави мускулите поубави, ако веќе ги имаш мускулите. И е најдобра комбинација бодибилдинг заедно со йога. Затоа што во тој момент ќе изгледаш големо и еластично. Така е, Стефан. Зошто не го правиме тоа? Не знам. Затоа што предпоставувам дека не мрзи. Веројатно вие најголемата пречка што сте окей, како мажи, нели... флексибилноста, како кај нас жените што силата малце, знаеш, почесто сме флексибилни, почесто може да имаме таа страна, да. Отколку да имаме природната сила што имаат мажите, па кај вас фали она флексибилноста. Да. А йогата се перцепира како нешто све во врска со флексибилност. Еве шпага, некој ти вика одма, йога, направи шпага. Да. Така, мегутоа, йогата е далеко од оно што го гледаме на социјални мрежи, тоа е маркетинг, реклама, уметнички да гледа убаво, да изгледа, меѓутоа без да отидеш ти на йога час, немаш појма тоа што е фактички. Ти не мога да кажеш да, от тоа, твојата проблема. И може би ние погрешно, може би, веројатно и нашата грешка е на сите, ние што промовираме йогата, е што ја промовираме како нешто, не знам, не вонземјанско и не знам и неприступачно према луѓето, треба веројатно да се зборува повеќе малце за јогата, за сите оние што првпат би почнале. Ти си интелигентна жена и кажеш дека јогата многу е добра во квалитетен и здрав секс. Сакам да повторам тоа што го кажува. Стварно? Епа, йогата е много, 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 много важна. Чекай, за здравјето. 4, 3, 2, 1, повели. Бито, не знам како ќе заврши реченицата. Мислите како ќе заврши онака. Йогата е много важна за здравјето целокупно, психофизичко. И за сексуалната активност. Се запишувам. Обет шик. Слухи. А оваа поза ме набрина, ма не беше корема тук на стартак. Не си на овој мојот. А јас сакам да остав. Пич ме, кога ме часове, ја одам. Има да вешвам. Видете, вас двајца не ве примам во регуларна група, може да си направите своја некоја група. Ама стварно влијае тоа. Стварно, стварно. Абе влијае, да шува и пози се прават, сега ми тик на мене ми седна, тнг-тнг-тнг. Шириш нозе раце. И како? Па тоа за жени ќе ја... Атон може и главата. Че ставиш вака на... Тоа крцка боли старост. Е, сега ќе бива матер. Не, биде, вака, чека. Погрешно се готи да... Флексибилна... Поелилила. Младоста на човекот е еднаква со флексибилноста на рбето. Ајде тоа.
Значи колку можеш по а колку си послобод, значи йогата е еднаква на слободно движење на телото. Знаете какво чувство е тоа да си слободно да можеш да го движиш тело, не да те боли при свиткување, да те боли при седување, при станување, не се смееш. Да слушаш. Како што викам? Колку пари? Па што ме викаш чао, мрмрш? Чекај, Дејан Пудовски 500 денари, пак и наше. Пак и фала ти за 500 денари, на пак и му се свиѓа многу муабетов. Пак и сака да вежба јога со мене. Пак и е нашиот најдобар фитнес тренер во државава. Дејан Пудовски, пак и грам. Пак и грам. Си видела си, сигурно. Сигурно, го знам, ама и бе. Одличен е пак и. Дали... Па нека се запиша на јога. Не почувам да си замислам како што си кажува за подобри движења, за подобри еластични. Аз си сам видел у кревет. Поутно утре запиша твоја на малана, пред свадба. Види, ама тоа е маркетингшки трик, Лела. Може би стварно на луѓе кои им кажеме така дека и здравје, и здрав секс е, јогата е супер. Ете ти. Ева, држата јога, чим, што му толку знаят. Ете ти, да, ти некаде ноги на клиенти да вежба. Ние сме договорени дека ќе одиме на йога со Лела. Да. Браво. Стварно ќе дојдам. Ама стварно ова и правиме видео, значи ова сме договорени и тоа следна нела мухеланки. И маечка да покажам. Мора тоа следна нела да го покажам. И ти си предизвици и доаѓам исто. Ама да го пуштиш на стори цело. Димитар, дали си слагаш? Готово. И Димитар ќе го земе. На стори YouTube видео ќе правиме специјално йога предизвик со Зокиф и Лазаров и Лела. Добро. Да видат луѓето дека йогата е за секој некој. Да, супер. Имаш мажи кои што доаѓаат? Тоа не е. Има како нема меѓутоа. Зонки чао. Данијел Јосимовски, не те дупи. 2 евра фала ти за Лели ватерполо со Хара би тренирал. Комплимент. Имаш многу позитивни коментари вечера, искрено. Ви благодарам. До сега најпозитивни коментари. Значи фактички имаш ти и мажи. Добро. А што ти е целта со йогата? Што ми е целта со йогата? Да. Каде, имаш ли визија? Не сум имала цел, едноставно љубовта кон йогата. Тоа што за мене буквално ми го смени животот, буквално ми го смени животот, го извади оно што го имам во себе, тоа не може нешто да ти вештачка ти донесе, меѓутоа го извади оно што го имаме ние фактички внатре во себе со прво учење на тоа каква си, што си, со знаење точно што ти се квалитети, што ти се негативни страни, тргање на егото и се тоа. Сакав да го пренесам колку што можам на другите. Тоа е целта, ако се каже. Тоа беше еден природен тек кој што сум се водела со йогата. И еве со клубот, исто така кога го отворив, не ми беше мене цел и јас да си држам часови, затоа што имам и други полно обврски и работа. Тука да отворам место каде што можат сите, кои што не можат да се најдат место, термин, однос, исто така е многу важно на тој каде што, таму каде што доаѓаш да се држиш часови. Буквално сакав да им отворам можност на многу млади инструктори, без разлика дали е тоа йога, пилате, зумба, мумба, да и имам и повик да дојдат кај мене и да си се пробаат за некоја многу мала мализно за откупување на терминеве, да кажам. На скине земеш пари? Па ке да. Тоа живее, зашо да не ни издеем? Ке се платиме, не се милионери? Види, сварно много ја почитуваш, Лело. Па, нормално. Ти се понуди да платиш. Па, да. Ова е много голема редкост. Ако може да даме и вауча да се купе за тим. Удивије. Лупај! Мене ме радува што се дига више свеста, реално. И за йогата, и за здравиот начин на исхрана, и све оди тоа напред, и верувам дека тек се повеќе ќе оди. Еј, ми даде пари за хеланки. Елен Дженерис, да, леле, ЦХФ беа... Шо се бе ЦХФ? Франци? Или Круни? Дај бе, пишете еднаш као вие ЦХФ, шо се, колко глуп сум. Значи, у секој случај, еви за хеланките. Дори Франци, добро. Дори ваква ставила за тафи. Лела, те мога да направиш пада, ако можеш. Па не можеш да... Каде да направиш? На маса. На маса, ба. Не могаш простор. Ке направиме, еве, додатно. Ветуваме дека ќе направиме. Постои некоја поза која што е многу... Лела, те гледаат од Готовише на Косово и Метохија. Како? Вика поздрав из Готовуше.
готовиште. На Косово и Метохија? Франко и Метохија, Франко и се. Каја да? Шо поза? А, постои ли некоја, за поза ли се нарекува, не знам, која што е најтешка во јогата? Нешто што ти па нема да, крај, тоа секогаш не, нема на вистина крај. Не, нема крај на, на, на че колку што, знаеш, тоа, тоа ти е како анлок, правиш на некој лево нешто, да, сиграш, некој игрица, правиш анлок на нешто, има плюс нешто што можеш да направиш со телото и секогаш има плюс предизвик, плюс, и затоа е и, и на некој начин многу забавна јога. Компари? Захелани ки имаме. Срцка за кафе ки имаш. Битна е храната дотека вежбаш јога? И дали се слабе од јога? Па да. Може се слабе, може се здебелиш, што ти ќе ти стане убаво, едноставно ти станува неважно. Мене, јас првите неколку години која почнав со јога. Зоки чао, зоки, зоки чао, зоки. Фала. Фала на 2 евра иго ило, да, не знам. 2 евра. Или не се ни евро оби. Се луѓе се ненормално. Зашто бе? Све забегало. 2 евра. Баш бе брш. Значи да се вратиме јогата, шала на страна. Не се почнува со јога, дефинитивно, ако ти е целта некоја физички да ослабеш или ова да направиш или мускули или не знам што да затегнеш, не почнувај со јога, има многу повеќе други дисциплини што ќе ти помогнат. Меѓутоа тоа што ќе го добиеш во јогата како од, од аспект на, на знаење како да го контролираш телото, еве, прост пример. Јас порано сум мразала да трчам пред јога. Значи не сум знаела да трчам, можела да издржам 10 секунди да истрчам и да било тоа за мене страшно. Откако сум почнала со јогата, после, не знам, неколку месеци, се ми стана да правам многу полесно. Mm-hmm. Зашто знам како да го контролирам дишењето и знам психата како да, да, да работам и пристапот како да ме биде во однос на, ева, просто кажано, трчање. Така да, јогата може да ти направи многу по-квалитетен живот, дали е тоа во спорт, дали е во тоа пристапот према диета, затоа што и исхраната е почнува и дебелината и се почнува од, од мозокот. Значи имаме ние некој нешто ни фали, нешто друго ни фали, нешто идаме се, се одиме во прекомерно јадење или нели многу да, други работи што ги правиме како замена за нешто што ни не фали. Сметаат ли стероиди во во доколку дека зоки чао, зоки, зоки чао, зоки чао, зоки, зоки чао, зоки. Не знам дали сме. Динамик HD фала ти на 2 евра долари или што и да е. Како ти текна стероиди дали? Дали па не знам сметаат. Пред те прават покрутли и те, те дали по е, ај не стероиди, повеќе поголеми мускули, дали сметаат на јогата? Не сметаат на јога, ништо со јогата, може само да си да, да си олесниш, повторно кажувам, све што го правиш, таа како одбираш ти дали стероиди да пиеш или фитнес да вежбаш 5 дена во неделата, еднаш ако дојдеш во неделата да, да, да се истекнеш или еве било кој сегмент од јогата да го примениш, да додадеш во својот живот, само ќе ти биде плюс. Зонки, зонки чао, зонки, зонки чао, зонки, зонки чао, зонки. Франака. Зоки жени го секој денар не се прави клошарниско бурж. Цени го секој денар не се прави клошарниско. Како цена на 2 евра. Направи фора со ова Зоки чао, Зоки се им стана интересно. Стилистов Јовица Георгиевски ме праша кој ти ја прави косата. Косата? Да. Косата кај Октај Јовица... ја направив денес, да. Кај Октај седи. А, кај Октај одиш? Октај че, да. Еве ги, 20-та нестреки од Дачева, ова е стилистот и Филипи. Јо ви сум прашал за косата. 20-та нестреки од Дачева. Позрав нестреки. Другачи не мислам. Морам да го тргнам ово, јабуше две донации, сега ќе се појават Данијел. И вали пари. Данијел 5 евра, Динамик 2 долара. Зонки чао, зонки, зонки чао, зонки. Ово ќе стане фори, сега ќе донираат намерно од една 50 евра. Ама намерно ќе става по 50-100 евра, треба да идем за Истанбул го мирава. Сега ќе ви го ставам следна емисија, од 20 евра наборува зонки чао, зонки. Зонки чао, зонки, зонки чао, зонки, зонки чао, зонки. Чеки сега, сакам да, да направим малку муабет и за овие серуми кои што се пред нас, кои што се од новата колекција е, на... Еве, Лева, од ова. Поздрав до Јовица. Од новата колекција на Еликси... Чао, Филип. Кои што се викаат I am. Гледате тука дека има нова поклуче, кои што сега ќе ви го доделиме на вас. А, инаку, има нова порака која што
треба да спомнеме со овие серуми кои што се Зонки чао, Зонки, Зонки чао, Зонки, Зонки чао, Зонки, Зонки чао, Зонки. Поздрав, фала ви. Ве молам не донирайте сега, се докажам, има една многу убава порака во кампањата која што е околу овие серуми, односно дека филтрите не се решение, дека една жена треба да ги користи овие серуми, да си има грижа на зашто не за мажите да биде? Исто така и за мажите. Нормално, и од тој аспект прво сакам да те прашам пред да направиме овој околовие од околовие производи. Шо мислиш ти на таа тема? Колку млади еве девојки денеска го бараат спасот во филтрите и колку ти е и како родител, колку се тие лоши за една млада девојка? Денеска девојки Стефан купуваат Нивеа. А? Денеска девојки купуваат Нивеа крема и од Невен. Ефтинокија, вако треба да се купи. Друга е поентата, зашко? А, ја мислав, добро. Муабет од мие колку си го спасуваат чувството дека и лошо е тоа, најде си прават лоша слика за себе, се срамат од тоа како изгледаат па користат филтри, отколку да посветат малку време и да користат вакви серуми за да... Страшно е, страшно е тоа што оно што го гледат на што како што се гледаат себе си со филтер, одат на нели разни естетичари да го изимитираат тоа што го гледаат на филтер на себе. Значи, нашата поента е да разбудиме малце повеќе свест не само кај младите, особено кај младите, затоа што ние даваме пример, бидејќи ние повозрасни да даваме пример на младите, да ја подигнеме таа свест дека навистина филтрите не се решение. Ти можеш супер да изгледаш на социјални мрежи, меѓутоа има живот. Реален живот. Крш. И не може ти да бидеш до тој степен зависен од филтри да не веќе се зафркаваат, има зафрканција меѓу луѓето. Особено за жени е многу страшно и треба стварно да се разбудиме малца. Дали е таква каква што е во живо или крше во живо или тие се тие коментари што ги добиваме и на вистина е не знам подценувачки затоа што ние си се подценуваме како да најважно нешто во светот е како ќе изгледаме на Инстаграм и ТикТок. Не да ви си исти или само е бојата различна? Не, различни се за различни типови на кожа. Така да, мора да сакаме да ја подигнеме свеста дека колку и да е окей да си користиш филтер за забава, меѓутоа да не се заборави негата, да. Негата према кожата пред се, значи основни некои принципи, ја не знам, мијење лице, негување са бајле на вечер, кои што може би сега на 19 години, 18 години, им не им значи нешто, меѓутоа ова ама сега 30, што го прават, да. Ке им има резултати на 30-40. Така да негата мене фала му на Господ што мајка ми не бев апсолутно свесна, не сакав да си го пипнам лицето, меѓутоа средно школа бев, оно одеше по мене, крема ставили под очи, си го измили лицето и таа навика едноставно мене ми се пренеси, затоа и е лицето вакво. Тој ја би реално. Тоа се тебе ти треба малце церумија. Па е, ево, добија се... За намалување на порите бе ти треба и црвенило. Имаме црвенило и пори. Да, да. Или јас можам да ги користам? Да. Дај тогаш бодечка. Calm skin irritation. Значи ова е иритација затоа што имаш нешто на лицето, за ти е црвено, и тоа ќе го користиш. Ова тема е затоа што има многу млади девојки кои што имаат акне. Например, акните се најголема тема. А како можеме да го најдеме? Каде? На Инстаграм? Онлайн на naturaterapi.mk. Да, брзо стигаат. Наручуваат и многу брзо стигаат. И што пари? Значи тоа и е работата затоа што околу 350 денари да може на вистина младите да се го дозволат. А секој ден се користи? Секој ден се користи. Еве, купено. Меѓутоа може да се комбинира, значи еден нешто друго, не знам, со витамин B. Само вие се 1 2 3 4 5. Значи може да си нарачате вакви на naturaterapi.mk. Супер се. И во продолжната сала нема. Naturaterapi. Подобро да си користите си го вакви производи од IM и да си го негувате своето лице отколку да користите филтри. И сега мислам дека е фери еден поклон да дајаме, нели? Еве са муабетов! Да, значи сите пет серуми ги поклонуваме. Сите пет на еден? На еден. Ајде. А зашто не правиме да пет души? Па не, по-добро е сите на еден. Дали ќе ги погодиме според... Ама така по-ферски дека го да пет души, шо е пет души да береме? Сад им дајам по едно серумче, стварно е по-убово. Така ми е по-убово некако. Види, овие... Окей.
А кај ќе ги земат? Треба ли да ги пакира? Не. Ке си ги вземат веднаш продавниците на Натура Терапи? Да, да, ке си ги подинат. Ај па пет души, стварно. Ај нека стискаја тоа, си река чудото. Добро, ајде, прво ќе го дадеме... Нема моето! Антиакни, значи ова е против акни. Давайте, ајде, брзо, кој сака да добие... Ма стварно, кој има, стварно има акни, треба да си го вземат. Кој има акни, еве, пишете, може ли за мене, може, еве... Зуки, ќе запишеш некаде? Дај една пинка со... Чек, јас. Марјана Миладиновска. Тичко, ништо не работи. Може да дадам плата. Ајде. Дечкото работи многу повише од тебе, веруј ми. Дечкото ни е млада фака. Нема да ми го караш. Без дечкото нема да биде ова што е фака. Сликава ни опрај дечкото. Марјана Миладиновска. Ај, пишу Зоки. На шо да пишам на газа? Добре, еве, јас Марјана Миладиновска. Добиваш антиакни. Значи, пет подароци Зоки ме тераш тука, значи ти си крив за све мојот живот. Комплицирано. Ајде, пиши. Овие што си сега? Значи, ова го дава, пе така? Аха, асец, ова е за... Значи, ако, после акне, ако имате некој као... Луш нели... пинеш. Акната ќе помине, меѓутоа станува некоја како... може би мала... Да, как... за рушавост. Да, рушавост и мали okay. Ситни брчки. Маја Николовска го добиваш, еве, ова. Еве, Маја, ова е за брчки, да, пиши за брчки. И даеш може некој за друга. Маја Николовска и Марјана Миладиновска до сега. Ево што ви е три остана. Што е тоа? Витамин B3 за осветлување на тонот на лицето, за намалување на пори. Ивана Костадиновска, значи Ивана витамин... за пори, витамин D. Витамин B3. Овие ги дадовме, така? Да, ајде уште две, брзо. Ајде да дајме на некој машко, има ли... Бета-глукан за длабинска хидратација, ова особено за мажи. Или за машко? Да. Ајде за маш. Ајде брзо маш. Филип Георгиевски, еве. Филип Георгиевски, ајде уште една. А ова шо е? Дај да видам кој е тоа. Колаген. Уф, ова е многу баво, ми е може би едно од да. Дај го тоа, ајде на Агнеса не гледа. Колаген, значи ова ви дава свежина. Дај го на Агнеса, ки го даја. Не, она е инфлуенсерка number one. Што беше за Филип Георгиевски? Повери срцка, си лапна и ти гага. За Филип беше ова, бета глукан. Ставете лайк! Лайк, иначе не ми ги дам. United МКД, 2 евра, фала ви от Лиле, срце. Лиле, некој Илија Аврамовски кажува дека, пишува дека се многу баба. Благодарам. Кажете дека е многу баба и лепа. Тоа не е исто? Убава и лепа? Исто е. Па на различни јазици. А он така да биде фраер. Лила, колко има подршка помеѓу фитнес тренерите у Македонија? Ти не си фитнес тренер, ти си йога инструктор, меѓу тоа браншата е... Измеѓу различни бранши има, може има поддршка веројатно, меѓутоа во истата бранша искрено да бидам нема. Постојат некои други инструктори во Македонија? Постојат многу инструктори, постојат йога клубови. Немате подршка? Сетоа се постои. Па не да речам поддршка, меѓутоа нема некој ева заедништво, ето да а би требало затоа што йогата е тоа, нели? Unity, самиот збор значи Union, искрено да бидам, нема такво нешто како и многу други работи во нашава држава, така да. Би требало да има. Мислам, не само во нашата бранша, би требало секаде во све да има повеќе, значи конкуренцијата не да се, да се третира како нешто што треба се да бегаш. Конкуренцијата е здрава, тоа значи... повеќе муштери, повеќе луѓе, повеќе практиканти, повеќе како и да сакаш да го кажеш, шо и да. Јас се Зоки ќе ја дигнеме свеста во Македонија, така мора да се вежба йога. Ајде те то, стави таму стори. Е, шо убави се. Како да го подигнеме подарокот? Подигнете го како сакате, само платите. Видео, фотка. Значи, ке треба да кажат во... Упозадина. Шо има против тебе? Ке ја пушта вака? Не разбирам. Како беше натурал терапија? Сигобара? Значи можете да ги подигнете подароците во натурал терапија продавниците? Каде се? Од кој град? Знаеш што не ми искача? Скоро во секој град кој има.
Лила, ай ти. Натурал терапия. Мо, да, рече си вас. Ова е? Браво. Да. Значи, во, от таму къде што сте, можете да си ги поднете во... Elixir.mk. Elixir Life. Дай ме. Elixir.mk. Elixir Life. Има се мачкаве с ова. Последен на тоа на йога, па у кревет имам да бидам бомба. Мислиш дека мажите се срама да користат това продукт? Не, ми си купува полни поише става бутокс не во Женева. Не ли била? Не знам. Се става бутокс. Мислам, не знам зашто пак. Што мислиш за естетски корекции ти обшто? Мислам дека вие, знаете што можам да, да заклучам вака от ова, дека вие мажите сте много со ограничување пред разите. Йога не можело, козметика не можело, дали можело да се користи? Сега ги се ска, кој тоа е тука со ограничување? Ставаат бутоксите. Зашто ја нема ништо, стајано. Ајде, Лела, сега више која се различна. Значи, како може да се праша дали може, дали мажите може козметика да користат? Не бе, не, дали може... Истата дали, кожа ја имаме, дали, дали, дали... И зашто се срами? Не. Козметика си го мие лицето, значи кожата иста ти ја ме мажите и жените. Ако не го миеш лицето, ќе ти биде... Па порите ќе се прлјаат, ќе бидат запушени. Ама ќе се стои со мене дека не е секој дневно, мислам, јас се слагам со тебе. Се слагам, знам и... дека ти го пренесуваш едноставно генерално, генералниот став на... Да. Затоа и јас генерализирам дека, мислам, ова не го слушам прв пат. Много често ме прашуваат, дали смеам јас... Да користам серуми за... Серуми, не, па не образувам. Серумите не. Само за жени. Просто. Па стварно. Сацка, ти користиш креми, ти се снимаш си. И јас користам, ти кажеш, нејам ботокс, нејам такви. Бело со тоа кремите. Да, ама морам, нејам алергии. Нече нејам ботокс такви работи ништа, ама ке почнат се ставам. Стварно? Па да, бе, зашо да не. Имаш ли некој се користи? Па може телефон Косовски, може ми ја. Минимално ботокс нешто ставам, ако се рачуна за естетска корекција и тоа е сосема нормално. Да, за да не се продлабачат. Да, меѓутоа не да сменам личен опис. И, личен опис. Исто како што иако зборувам за, за филтрите, дека не се решение, не значи дека јас те користам филтр затоа што ми изгледа естетски или не знам уметнички или не знам боите ми ги минува. Да, да. Меѓутоа не се наслонувам на тоа како спас и решение за за мојата младост. Тоа сам на сакам да го. Не филтрите, поентата е дека не се решение, ама тоест да не бараат спас во филтрите. Да не се бара спас во филтрите, да не се бара спас во естетската корекција, тоа нема крај ти кога ќе почнеш да се поправаш нешто на себе. Константно јас тоа, тоа барам можам да го приметам, ај уште малце ова, уште малце тоа ми фали, уште малце нема крај. Да, па нос, па уста, па да, значи мора да научиме да сме задоволни, да се да сакаме, се свигаме такви кои што сме, со минимални може би корекции. И од денешто време, еве и вишли се од трансплантација на коса и со ботокс и со што све не има решение. А... Не бре вадат. Зошто ви се замати сликата? Ја не гледам дека не е заматена сликата. Долгиот. Не е заматена сликата, Лилија, може би тебе интернетот нешто ти е паднато без... Па нека камерата или телевизорот. Кај мене е све окей, ја гледам сликата. Со, предам ми беше дека денеска со толку многу... Не е нормален, Питер, сам се се... Сакаш да дадеш да се дадеш да си направите бога. Ме интересно презима, како е долгоногиот си? Не, прави ме... Како се презима? Долгоски. Долгоски. Како кажа? Ке ме запам. Долгоногу. Ме запам. За колку време се гледаат резултати? Еден месец. На серумот? Да. Види, по самото нанесување, ке почувствуваш утре дента, веднаш гледаш дали нешто ти одговара или не ти одговара. Серумите се толку чисти, да речам, и со лесна структура, што не може да направи некој сайд ефект. Еве, мајка ми пиша, моментално, бидејќи он има салон зубавина 20 години. Да, продавајте ги. Да, можеме да ги продаваме. Па стварно? Вика, овие серуми се совршени посебно во комбинација со окситретман. Не, сега не знам што е окситретман. А, ја знам што е. Што е окситретман? Тоа е една машинка, не ли била? Поправиме ако не... И ти принесува кислород чисти убав. Да, да, да. Ти ги чисти порите.
Тие чисто, да, и тоа исто ги советувам. Види, пази што. Па што не кажа што не. И тоа исто ги исто ги советувам секогаш. Сум кажувал овој на стори. Не, не ок се без разлика, не чистење на лицето по посатување. Стефан мајка му дали имате тоа во салонот? Ајде, Трентас дали го има тоа? Што дали има во салонот? Окситретман. Окситретман. Дали има окситретман во салон зубави на Трентас пишат. Ама види се, мајка ми има 20 години салон зубавина. Јас дали сум бил 5 пати на третмани, човече. Не знам зашо е така кај нас може. Ска ти беше стелјак да се разбереме, че аз сум луди. А се, си има традиција. Ред. Требаше нови човек да му се дава. Он беше од улица, се најдаш, те очекуваш окси третмани. Зашо бе, селјак си ако си од улица. Па дадеш ли ти дека уличната школа, уличниот факултет не може да ти замени ништо живота. Тоа што ти никак не си бил на улица издастат, защото тоа што си тетка, тоа е твој проблем. Не, ја сум... Тоа што ти само скупичко ти е цел живот, скупичко ми е тетко е. Тоа што си издастат на улица, имаш улични манири, тоа не значи дека си селјак. Не, ма ти немаш таква, како навика е тоа. Што е, што си мја селјак? Да се дотараш, да се таа жвакво. Не, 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 ла? Ова мајка да не додираш. Лазаров, поздравја диаспорат, иначе мафтија мавето. Поздрав до цела диаспора. А да пратите ми пари таа ваша македонска диаспора? Го има во салон зубави на Трента, си те чекат на третман. Е, и да се снимаш тетко е. Или кидам на роден на ама чекай малце се, зошто сум јас селјак? Затоа што ова е ова све козметикава за мајжа, за жени е навик. Да станеш табале се. Шо вика ли аз се гудеш? Но двака што зборам, скришам се. И оне теткетина, само се прави се дека не е. Майка му има окса да се преправа. Оне го прави. Скришам се, користи све. Да не му се смеја друганите. Оне си сте мачо типови, ава мачо типови. Јас овие серуми, серуми ги користам. Си издадов се. Убави се топсе, не по малце. Оне се ава мажат, по негогаш. Не може така во македонски маж. На не се, ама реалност е дека мажите немаат навика. Не ни пилирам, треба да биде несреда. Гледам дека нешто порите ти са под затворени од... Ама 100% стане лицо. Да. Нешто боле изгледам и сушам сум сега. Реално, он е убав дечко. Само што ги нема тие такви... Како се игаш? Фали она нешто. Сега се здружите, сега сте против мене. Тоа многу фали. Е, Лазаров мисли мачо мене, не се мачка, не иде на третмани, демек. Ма оди демек, демек, се демек, баш демек. Они газо се го депилира, ма лаша. Види, јас сум отишол на депилација еднаш во животот, не на газо, туку на нозете, две ленти ми стаја и не може да издржам. Али се дешава тоа? Па тоа не мора, да, то толку не мора. Али, например, по шигров футбол... Не ли имаш многу в комплемент? Мислам дека си у Швейцарија или Германија, не сум сигурен, вика вака најбавата жена во Македонија. Поздрав, а, Белгија. Ле-ле-ле. Чао, Гога, поздрав до тебе. Прави Зоки, не ти ја кажува, вистината прави и на тело третмани. Кој прави? Издаде мајка ми. Па правиш и тоа, зашто лажеш? Види са, јас сум правил третмани са, така беше мавето 5 пати, ја ги користам и овие серуми, јас убаво е во животот да се грижиме за своето тело. Или тоа реално е дека мажите не немаат навика да го прават тоа. Еви за јога направи. Како не имаш ова ме убедивте? Јога да почнем да правам ухеланки и на третмани ќе почнем додам и ќе се шминкам. Почесто треба се Лела, да си откажам слабата и да станам ги знам сите, тетка. Сите, чекай да ти кажам, Стефан Лева. Сите салони за бабина ги знам на Скопје. Таму ја гледам метросексуалци секој ден. Значи со чупаат веги, маски за лице, се депилираат. Па сериозно? Еве сега ќе го кажам пред Бети Секрет, ме другарка многу блиска, она вика 90% ме даѓаат мажи. Тетките. Тоа не се алфа мажици, тоа се модерни мажи, разбираш, ко тебе. Ја не ги... Чекай сега, кажуваш тоа добро? За добро го кажувам тоа, да, за добро го кажувам. Треба да се средуваат. Доста ја не бија ништо лошо. Блакна под мишка човече, и... кој ги видам, кој вечера дига рака, тука шума. Ај не заебавај. Користам милион препарати за... А имаше на светски рамки една, ако секим кампања, жени не си ги брича мишките и влакнате и беше како боди позитиви и сакај да си го своето тело. Шо мислиш ти на таа тема? О, грозно. Оф, јас не мислам ништо. Ти кажа, да не, излежиш, дека е грозно и ништо. Човек. Не, секој си има право на избор да си се... Зашто е окей да некој што се бричи да, тотално, тоа е окей, ама значи секој си има... И Стефан, секој си има право. Па сега кажа дека си го причам газот.
Ти? Па ти кажа. Па сега ми кажа, ќе имам лак на сега. Зоки, толку беше од почита кон гостинката? Па, ова се теми што се за наше здравје. Така ли? Што? Што е здраво? Па ете, ова е здраво. Да се стимулираш здраво, да смееш забија здраво, коса. Што мислите за епилацијата? Епилација се вика, дали има ефекти крајно отстранување на влакна? Епилација се? Па има и тоа. Дефинитивно, да. Да, има. Да. Ако смем да спомнам каде. Спомни. Фигурела го има најдобриот ласе. А, фигурелата, да. Да. Има, да. Најдобриот ласе, тотално безболен, тоа сериозно. Значи, јас не сум се осудувала да пробам, затоа што мислам дека тоа страшно и беше болно порано, значи како игли или да те пецкаат, меѓутоа овој ласер е тотално безболен. Ете, ке Наташа Фигурела, Наташа, поздрав. Една од побавите женове, знаеш, од Македонија. Да, ве видов заедно на прославата на Рагуза на 30 години. Да, другарка ми се така. По тој момент не знаев која е, после тоа ја заследив в Инстаграм и стварно ме прелувала. Ти шо курва се нема да ја заследиш, така пичкитина. Зошто бе убава жена да тој ја сагам да стеш во боја луѓе мислам. Нема ништо лошо у тоа што бе. От кај знаеш, може утре ќе отидеме стварно на тоа, како се ја пилаци. Не бе шоке ми е мене тоа. Чај реши се. Не одам, дефинитивно. Јас сам маж без. Ај пробај. Маж треба да има влакна. Не, како да не. Значи, види се, све разбирам, ама некои стандарди треба да си останат како што се традиционално. Да, мишките ќе си ги средиш, ќе си ги средиш градите за лето. Интимата добра. Ама нозе и фул. Добро да тоа не правим муавец. Тоа е многу битно. Ама сега, влакно малце да. Ајде бе влакно. Машу куќа. Ја мислам дека сака да избега со ова. Не, ова ти е дабл стандард, значи што збор. Тука може, тука не може. Ваму може влага, на ваму не може. Како? Или цел или ништо, или влага. Ова е помодарство. Да. Чекај, Зоки, ќе си легне сега со жена. Ти посреден од незопис до мадре. Постои ли тоа? Па, знаеш што? Интересно прашање. Знаеш ли колку женторачи су видел со мустаки? Си видел? Што е тоа женторач? А тука жени со мустаки, вакле мат мустаки, па тука брадичка. Па тоа ти зборам, и што се мажива поише се средуваат од жени, ме? 100% сум сигурно, да. Мислам дека да. Мажива поише се средуваат од жени. Се средуваат, како не. Ја тоа не можам да го сфатам. А па тоа не е лошо. Па не е лошо. А кој е вистина така, што јас не верувам, не е така, меѓутоа тоа не е лошо. Не дебелена ноза. Им подрасла ме брат. Одвратно е тоа. Одвратно е. Тукаш ако мажите се средуваат повеќе, треба да биде потек за жените. За жените да си купуваат серуми. Да. Реално. Хигиена, нега, едно друго, повторно. Значи ја денеска на сите 20% попус у салон за боја на Трентас. Па не ставате. Од мене вие, тоа јас ке ја платам на мајка. Депилирате мажи? Браво. Срцка, ако одлучиш да се депилираш, ја ке ти платам све, ама да те снимаме. Како вриска Зоки, тоа би платила. Але многу боли. Ама на лайф и да донира. А се депилираш? На задник, напред и толку немам на нозе влакне тука. Але како боли, Стефа, кога те оплетаваш на тази вака, со тоа восокот и кога те отвори, кога те шири. Значи ласерот поготово треба да го правите вие мажите. Коле де боли црнес да ми е ова она, разбираш, неко боли. Значи ласерот е стварно за вас мажите полу. Епа ласер ке правам, тоа обично не. Тоа се помоќа човеков. Скобо е нормален. Тоа ми интересно како станува сериозно. Шо маме ти правиш? Да, тоа е добро за машите во секој случај. Ја мене шо некој баучер да дадам. Ајде, давај. Што боме? Ајде, ми дадеме баучер на сестра ти роден ден. Оди Венка за... Ајде за сестра ми, честитаме роден ден. Марија Лазарова. Дали е вистина дека Бред Пит ги користи овие серуми? Бред Пит нема Стефан Лазаров, да. И Анджелина Джоли. Секи, напишем секен роден ден. Срекен роден Марија Лазарова. Бред Пит стварно користи серуми, имаше таква една реклама. Стварно? Да. Ама не знам какви беат. Па серум. А на светското серумота... овие серуми се баш трен, се нов трен. Ама вие покрај тоа, мислам, натура терапија, покрај тоа што сега има како нова колекција, ја постои еликси? Постои еликси, зашто, вака, серумите се се поголем трен, затоа што се поголем концентрат имаат на разни оние состојки што ни се потребни на лицата.
а е прекрасна база со сите шминкери што комуницирам и што одам и што се знаеме другари и другарки. Преубава база е за подшминк. Да. Много добро, да. Да. Серумот го ставаш. Прашам, не знам, ја не шминка. И кога ставаш серумот, шминката много хубаво легнува. Како може сите да стареат и да се подмладуваш? Серумот моја мајката. И йога. И йога. Еве ти. Не лажам. Комплементи ми пишу. Сад сухо за тебе да не? Па за мене, бре. Ти се подмладуваш. Па да. И вика, и ми пишу, дечко. За нејзе. Не за мене, ја викам ебе. Те зезна се. Нептен. Ново те зезна се. Но. Таман си кажеш девојче до йога. Е, добро и она е убава. Не си само ја убав. Вика, запиша Марта на йога. И Марта на йога ќе се искаш. Ама сварно треба, јас ќе имам бенефит после тоа. Па, реално, ќе научи пози. Има кој гума да ја вртиш. Шо беше мабетот, овие се добри за, а фактички ти прави добра подлога за шминка? За шминка многу, да. Дише лицето или како боли тоа? Па не, не, не ги затвара порите и шминката побува легнува, например. Не можеш крема да ставиш ке ти ке свети лицето или ке го впие, ке впие пудрата, а серумиве се прекрасна база за подшминка. А викаат, кажете дека треба да се користите СПФ, не знам, шо е СПФ? Да, заштитен фактор од сонце, да, да, во права сте, треба да се користи летно време и без разлика што и да користите, не користите, треба да се користи заштитен фактор од сонце, ако сте премногу изложени на сонце. Уште десетина минути имаме, дечки, ако сакате еве да ве вклучиме малку и вас, да поставите некое прашање и да привршуваме денеска, бидејќи треба да идеме на роден ден, ќе ви се налути сестра ми, еве уште кратко имам, ако сакате да поставите некое прашање, дали Зоки има пушено джоинт и мислење за марихуаната? Вака. Гостинката ќе ни даја се контроверзно прашање. Пробал еден или два дима во Охрид пред 10 години со Хелена Роза заедно. Ни даде во нашата снимател многу пушеше джоинт и тоа ми смрдеше одвратно. Викам, дај да видам бе, што е тоа на плажа. И вака два дима направи, после субална работа на шанк. Што си правил? Субална работа на шанк во Охрид. Тоа се надува, два дима. Ти се работела во тој момент. Зоки, зашо сите камермани пушат джоинт? Па не знам. Сите пушат, стварно. А? А немам ништо против марихуаната, баш сакам да се легализирам. Реално, мој става. Ама не сум пушал. Не сум пушач за марихуана. Друго се пушам. Па нема што да викам, како што се стезам луѓе да пушат, избираат цигари да пушат или не, алкохол кој како да пие марихуана, мислам дека тоа е више на... Нормално, ко цигара. Исто ниво. Некој сака, некој му прија, некој не му прија, не знам. Мене ме тера за на секс. Јас, например... Прашуваат, што работи Хиди во моментов? Хиди е во Америка. Чеки, шо вика, please DM за серумот. Не те разбирам што сакаш да кажеш, ако било... Не разбирам, за да го продолжам. Јас за марихуана да кажам многу име. Јас марихуана пробав прв пат у средно и мене, например, секојаш тревата ме успива и затоа не ја користи. Ме нервира, например, што знам. Али има луѓе, например, што се живеат на денна база со тоа. Вика, дали е точно дека во смоките кај господин Велија имаше танга гаги? Па не си кема... И давахме некој награда, ама не знали, пред танга гаги. Имавме смоки? Имавме смоки. Си изработува смоки и там, плюс? Како тоа имало танга гаги? Во смоките или? Да, како подарок. Не знали си кема. Имаше игрички, аз знам. Не, немало. Немало? Ги интересира дали си заљубена. Вау! Дали имам дечко или нешто такво, тоа што е? Па, двајде. Не. Тоа е Стефан го интересира, гарант. Не, не. Викаш? Да. Зоки. Окей. Мислам дека до тука беше за вечерва. Ја мислам дека споменавме супер, идеме на роден зочко. А? Да. Што кажеш? Ке земи лела. Ке земи лела, лела. Ја мислам дека и ти спомена. Предпоставам. Да, преубаво. По-добро од очекуваното. Да? Ја мислам дека бевме фини беше. Супер бевте, префини бевте. Нели? Да. Срцки бевте денеска. Зоки и мене дори ми изненади беше. Значи си знаел како треба животот. Ски дам се. Ајде го тоа. Фала ви на вас што бевте со нас уште еден подкаст. Кажем како да го најдат ова чудово. На naturaterapi.mk можете да ги нарачете во секое време. Очекувајте периодов, ете и новитети на тоа поле.
Уште еднаш фала ви што бевте со нас и вечерва. Не заборавајте да ставите subscribe за да прославиме 80.000 викендов. И тоа е тоа. Следна недела се гледаме со нови гости. Леда, уште еднаш фала ти. Thank you very much, Лева. Чао, чао, дечки. Чао, Зоки, чао.